При крај е проектот за обезбедување вода за пиење за четири населени места во општина Чешиново-Облешево преку приклучување на водоводната мрежа во Кочани. Завршена е изградбата на главниот крак на водоводот во должина од 3204 метри, при што се изградени и потребните придружни објекти, водоводни шахти и хидрантски приклучоци на потегот од приклучната шахта кај селото Долни Подлог. Цевководот поминува низ Облешево и оди до приклучната шахта кај селото Чифлик, од каде преку веќе изградениот систем за водоснабдување, вода за пиење треба да добиваат жителите на ова населено место, како и на селата Чешиново и Уларци. Во моментот се реализираат активностите од последната фаза, односно со одобрените средства преку Министерството за финансии се врши приклучување на водоводната мрежа со главниот довод кај селото Подлог. Изведувач на работите е компанијата Вато од Скопје. Водоснабдувањето во општина Чешиново-Облешево беше еден од главните проблеми со кои се соочуваат жителите, па по направените анализи беше констатирано дека постоечкиот систем за водоснабдување во Облешево е нефункционален, со што општината мораше да преземе чекор за изградба на комплетно нов систем. Сега водата за пиење ќе се обезбедува преку водоснабдителниот систем на Кочани, за чие поврзување пред околу две години локалната самоуправа на Чешиново-Облешево потпиша договор со општина Кочани и со комуналното претпријатие Водовод. Со реализацијата на проектот ќе се реши едно од највиталните прашања за околу 3000 граѓани во населените места Облешево, Чифлик, Чешиново и Уларци, за кои ќе се обезбедуваат вкупно 10 литри вода во секунда. Средствата за реализација на овој проект се обезбедени преку Министерството за финансии како подзаем во рамки на проектот за подобрување на општинските услуги, а дополнителни средства вложи и општината, со што вкупната вредност на целиот проект изнесува околу 20 милиони денари.